Оваа година жителите на Делчево и Македонска Каменица во печките за греење ќе горат само буково дрво. Ова се однесува на огревното дрво купено од плацот на Македонски шуми Голак Делчево, претпријатие кое според планот за новата година ќе исече 9300 метри кубни бука. Ние, како јавно претпријатие, не можеме и не смееме да работиме таму каде што ние сакаме, него таму каде што ни е предвидено строго по планот за стопанисување со шуми, поточно со шумско-стопанските основи. Од тие причини годинава се предвидени само одделенија каде што има бука, не затоа што ние така сакавме, него затоа што редот така носи. Ова секако ќе значи дополнителен проблем за верните потрошувачи на дрво од шумскиот плац, кои дрвата ги купуваат на рати, а кои за добро затоплување користат мешано огревно дрво. Ги повикувам граѓаните на разбирање, ДАП годинава, ако се заинтересирани, може да се снабдат од приватни шуми и од приватните продавачи. И дури може од приватни стоваришта, по некои најави се кажува дека ќе има и увоз на огревно дрво. Сепак граѓаните кои се заинтересирани да се греат на бука можат да потпишуваат договори со јавното претпријатие до 31 март. Да дојдат навремено да склучат договори, при што уплатата може да се врши на шест рати. Исто така е предвидено за социјално ранливите категории, доколку достават соодветна потврда, да уплатат дрвна маса може на осум рати или доколку платат во готово, имаат 10% попуст. Инаку, за само две недели во јануари ниските температури неколкукратно ја зголемиле побарувачката на дрва од шумскиот плац, па граѓаните, немајќи друг избор, купиле 60 метри кубни јасика за греење. Жителите на Македонска Каменица и Делчево и оваа година за огрев ќе трошат 20.000 метри кубни огревно дрво, а цената за првата класа бука е непроменета и изнесува 2512 денари за метар просторен, додека третата класа е 2000 денари.